Немам забелешка на постапката на СЈО, вели Лјупчо Палевски, откако вчера по околу 20 часа поминати во полициска станица, беше на распити во специјалното јавно обвинителство. Палевски сепак забележува на неговото целовечерно задржување во полиција. Ова го наведува на својот статус на Фейсбук, откако доцна синоќа замина од СЈО без да даде изјава за медиумите. Немам забелешка на постапката на СЈО, освен задржувањето во полициска станица. Дадов изјава во предистражна постапка и толку. Додека трае постапката, законот ми забранува за неа да коментирам и небитно. Палевски на Фейсбук пишува и дека постапката пред СЈО е организирана и директно насочена против него, без конкретно да прецизира од кого, иако споменува вмешаност на луѓе блиски до СДСМ. Адвокатот на Палевски во КУС разговор исто така вели дека поради тајноста на постапката не може да коментира дали им биле приложени докази, ниту пак во која насока се води предистражната постапка во СЈО. Од обвинителството на Катица Јанева и денеска Молк, ниту оттаму нема никаква информација за што Палевски беше приведен и даде исказ пред обвинителите. Неофицијално, името на Палевски се поврзува со корисникот Никола Тесла, кој минатата година на каналот YouTube објавуваше приватни прислушувани разговори од политичари и новинари. На разговорите се слушаа гласовите на новинарите Оливера Трајковска, Драган Павловик Латас, Ивона Талевска, политичарите Али Ахмети, Муса Джафери, Ермира Мехмети и Мендух Тачи, но и на бизнисменот Јордан Камчев. Во насока на утврдување, како овие разговори завршиле на YouTube, Катица Јанева отвори предистражна постапка.